34-godišnik od Štip su inicijali LM završil vo policijska stanica poradi agresivno odnесување и напад на неговиот татко. Штипјанецот најнапред бесот го истурил на покукнината дома, крашејки се што ќе му дојде под рака, а потоа со тврд предмет се обидел да го нападне и неговиот 77-годишен татко. Во обид да се заштити себе и имотот, таткото повикал полиција, која насилникот го привела. По комплетирање на случајот, против Штипјанецот ќе биде поднесена соодветна пријава.